Biće teško kada počne rasti vrijeme. Здраво и добродојавте во уште една наша заедничка дружба на нашиот заеднички подкаст на Ана и Менки. Јас сум Ана, мој драг колега го знаете, Менки. Здраво, Менки. Здраво, Ана, ја како и стално се наоѓам на десната страна за оние кои нели само слушаат. Бидејќи одиме на Spotify, нели? Да, што возите, точно, така да како што кажавме и минатата епизода, ве молиме возете внимателно. И уживајте во нашата заедничка дружба додека возите. Морам да кажам дека правевме мала пауза јас и Менки од снимање, бидејќи јас бев на мало патување во Франција. И навистина си појнав многу убаво, видов многу убави места, како што се Ница, Кан, Монако, Монте Карло и многу други убави места кои што се на обала во Франција, додека Менки може да ни се пофали што правеше он додека јас бев во Франција. За Како ти разлика, помина една недела, таа една недела Така. без мене? така, за разлика од твоето живанци во Франција, мојата беше работна во Франција, иако не беше во Франција, туку Македонија, ама пак работна беше. Имав нели така неколку ангажмани, да ги наречам, за фото. И видео дел, мислам, беше едно од нив. Ете и денеска можам да се пофалам дека последниот ангажман што го имав беше дури во Кичево, па ете и ја прошетав малку, не само ти. Така, ама види тоа е исто како и ти да си прошетал во Франција, бидејќи редовно добиваше поздрави од Франција. Така да, само што Од не, уживанција во Франција. не те видов ни еднаш со апаратот само таму. Ма баш ќе те прашав за некоја слика од таму. Да, за жал, не знам дали ќе ми веруваш, ама многу луѓе ме прашаат дали ќе го земам апаратот со мене. Меѓутоа, за жал, не го земав, бидејќи бев ограничена со багаж и некои такви останати ситници кои, ете, беа мала пречка да можам да го земам апаратот со мене. Направив неколку добри фотографии со мојот телефон, меѓутоа тие ќе останат само за мојот Инстаграм профил, толку. И по нешто на Facebook, ете, така да се пофалам дека сум била во Франција. Па види, реално, и да земиш апарат, тоа е веќе една голема обврска. После имаш ти работа, откако ќе сликаш имаш работа во постпроцесинг, па после место, па уште нови слики, па и тој ќе ти испадне како еден бизнес трип, а не како да си била на одмор, па зато и ја така би постапил. Само што ја пак ќе го земам потајно. Да, тоа ми се допаѓа. А иначе морам да кажам дека иако бев на некои многу убави места како што се Кан и не се сеќавам дали истото ми се случи во Монако, но во Кан слушнав македонци. Значи, бидејќи нели кога патуваш малце подалеку, мислиш леле, се тргам од Балкан, се тргам од Македонија, од се останато, нели, малце да прошеташ низ светот, низ Европа. И имаше едни македонци, тоа баш ми остаја онака супер впечаток, пошто бев као, види, некој со мене тука. Тоа е како е онај вицот што секој јазик е лесен, мислам само зборувај полека македонски ќе те разберат, да не се македонци нема да те разберат така. Значи си се турила од француски цепање таму и све те разбра. Да, веќе веќе знаеш како се вратив ми се мешаат француски Така, и да. македонски, знаеш. Тоа всушност Дури е имав една полека. многу добра Полека македонски Да. е тоа всушност. Имав една многу добра случка, бидејќи не летав од Македонија, летав од Тирана за Ница. И кога се враќав од Ница за Тирана и бидејќи бев со другарка, со моја многу блиска другарка, и влеговме во такси. Требаше да фатиме такси од аеродром до автобуската во Тирана. И со нас влегол уште еден брачен пар, негде има 60 на години, може и повеќе, и они беа французи. И нешто се замуабетија со таксистот и јас, бидејќи така знам, сакам да се умешам во муабетот. И нешто ме праша, ја му реков на тој, уи, и он мислеше дека сум од Франција, и така беше, зборуваш француски? Нормално, само на француски ми го кажа, тој јас бев као, но, екскузе моа. Сакам да кажам дека сепак се осети дека сум била во Франција сепак една недела. И ми се свигаше тоа. Ми се допагаше мојата промена. Си го попримила нивниот
ете јазик да речем. Начин на однесување. Мислам, види, французите се специфични луѓе за специфични. Ама нашиот подкаст не е со таква тема, ама затоа ајде да го прошириме малку и ме интересира како помина на граница, ме интересира. Границите се секогаш проблем, особено за фотографите, кои носат уште 300 торби со онив апарати едно друго, па нели најчесто знаат да ти прават проблем со сето тоа, особено на враќање можете царинат. Така, ова беше многу интересно, бидејќи кога стигнавме со другарката, мојата Гапче. Поздрав, Гапче. Поздрав, Ние Донија. стигнавме се супер. Поздрав до Гапче, жете! И стигнавме ние на пасошка контрола и како што бевме една позади друга, јас бев пред неа, поминав супер. Сега бидејќи Габи беше следна и ја чекам. Значи одма само што поминав, јас застанав, Габи ја нема минута, 2, 3, 4, 5, 10 минути поминаа и бев, каде е девојчево? Па она немала таква среќа како мене да помине брзо и која ја фатила полицајката, дали имаш повратен билет, дај да го видам билетот, колку време ќе седиш ти тука, зашто до сега не си имала печат во пасошот, а она сега го менуваше пасошот и она баш ја објасни да ме во смисла, еве видете нов ми е пасош. Не, мене тоа не ме интересира, зашто немаш ти до сега од нигде дека не си била. Па она после се јави на нашата другарка каде што бевме кај неа на гости. Поздрав и до Марија, ште. Се чувствувам како да сум на ДМС. Поздрав до Франција, до Ница, до мојата другарка Марија, на француски Мори. Тоа се и нашите ДМС огласи, треба долу едно бројче да ставиме нели она долу да вртат во еден банер. Да, освен подкастов наш, така, може да праќате и поздрави низ светот. Значи, види, ние сме универзалци. Ако темата нам ние демекете фотографија, ама ние се задржавме на царина, тоест на граница. Па добро, царина сега. Па види сега, тоа ни се новите дешавки, па затоа мораме малце да смениме, да избегаме од темата. Да се модернизираме малку и ние. Да, и така Габи имаше проблем, па после она фактички Марија, нашата другарка, се разбирала на телефон со полицајката што не сакала да ја пушти Габи, итн. И така да можам да кажам дека Welcome to France беше онака феноменално. Да. Значи французите се најгостопримливи луѓе, покрај тој поласач што ќе те држат, ама се гостопримливи. И си го обожаваат јазикот толку многу што и ако им кажуваш нешто на англиски, они не ги интересира дали ќе им го кажеш тоа на англиски или на француски, одговорот ќе биде нормално на француски. Така, ама сите се за тоа такви реално. Само ние во Македонија не сме такви. Да. Само ние овде прво на англиски може да се обратиме кај некој така странец. И морам да кажам дека многу луѓе ми пишаа од другарки, од другари. Дали е поубаво од Струга, и јас кажав, видете, Франција е феноменална, но како Струга нема друга. Така да, џабе ќе ми го поставуваат тоа прашање. Значи Франција не јадаваш за Струга, не јадаваш за Франција, добро? Добро. Да. Зашто ја по моје си трнав, ја давам Струга за Франција, зато така. Франција не јадаваш. Не знам. Не јадавам ја Франција. Не знам, во Струга живееш, така да не знам. Па, зато Франција е барем, ама не сум бил во Франција и не планирам да во Франција. Така? Да, не ти е ни потребна, така да окей. Не планирам. Па многу топла клима имаат зато. Види, супер, ја дори сакав и да одам на плажа, меѓутоа времето се уште не е толку стоплено таму, така да ништо од мојот план за плажа. Ама бар затоа многу места видов и морам да се пофалам дека бев во Монте Карло, бидејќи тоа ми беше нешто вау, онака место кое џабе ја сега ќе објаснам колку е преубаво, бидејќи човек дори не отиде и не ги види ова места како што е Монако и Ница, пошто сите знаеме колку тие дестинации се феноменални и вау. Тоа е веќе треба да го искуси тоа човек. Кога ќе има прилика во животот нормално. И дури ја виде и најмразената кривина во Формула 1. Значи, за таа кривина немав интернет, не ми работеше интернетот и сум шетала цел ден
каде не се бевме за таа кривина, за да сватиме дека таа кривина била до казиното, а ние во казиното бевме во 1:20, а кај кривината бевме во 6-7 вечерта. Па добро. Тука некаде се. Испадна дека казиното и кривината се на 100 Да. метри, ни 100 метри, 50 метри оддалеченост е. Да, одма позади него треба да. Добро, ја сакам формула, не сум некој хардкор фан, меѓутоа, моја желба беше да одиме кај таа кривина. Тоа е светски моите најмразена. На вистина, Па не знам, јас слики имам од таму. многу тешка за фаќање му била. Не знам, за фаќање слики ми беше добра, така да... Добро за сликање. Сликање е лесно. Секој мој да е фотограф па и ти. Зависи. Не бе сите се фотографи Ако- сега. Што правиме ние бе Да, само едно дугме кликаме, ајде, не е тоа тешко. Да, тоа е вистина. Да. Да напишам долу дека Така да- ова беше саркастично, да не свати некој сериозно. Да, те молам со кепслок, Да. онака. Да, Ај дека- таа минута ве молам. Да. Беше саркастично кажано, не е така, некој да не си помисли тоа. Исто мора да се пофалиме со Меќа дека кога ова епизода наша не е посветена баш за фотографи, јас и Менки бевме на концерт заедно. И Кој можам да што? кажам дека Чекај, многу ми е мило. Чекај ќе те прекинам. Кој што концерт ние го чекавме толку многу, што значи нели толку бевме декември. хајп. Толку бевме хајп за него дека толку значи ќе би таа на крај испадна. Ќе кажеш ти Убава ајде. дружба со Менки. Толку. Така. Супер, еден Значи ден. не беше убав концерт на Северина, него беше убава дружба со Така. Менки. Еден цел ден во Скопје, што ја и Скопје сме така малце другари големи. Али битно Да, знам дека многу ти се допаѓа Скопје, така да... Се помина супер, значи се помина супер, освен до 9:40 или до 9 кога и да чекавме ред. Пред тоа Да, беше и се толку- феноменално. И толку голем ред имаше што Менки почна да паничи, што јас Менки во животот мој го немам видено да паничи Дека нема ќе влезе. почел концертот и ние немало да влеземе на Северина концертот. И цора беше, нема да влеземе, ќе почне, Да. ќе почне. И јас бев као, Менки смири се, чил, тука сме, ќе стигнеме. Не, нема да стигнеме. Добро, стигнавме нормално, бидејќи јас така кажав и знаев дека ќе стигнеме. И прво бевме, леле, конечно почна, супер, леле, супер, ќе биде феноменално, ќе биде. И после сати, колку беше? Не беше ни 2 сати, Не така? беше, тоа сати 20 минути, беше од 9:40 до 11:10 беше тој. И кога заврши, бевме, окей, Џабе парите. Џабе парите, бар супер дружба си направивме, се поддруживме, се видовме и следно се гледаме во Струга, фала Менки што дое, супер си поминавме Да. и среќен пат за Струга. Така, и никој не зборуваше за концертот после тоа, значи кода не сме биле беше концерт. Добро, имаше Да. револт малку, сега тоа е реално. Да, Ај малце да имаше револт. така да продолжиме со време, имам ја да кажам нешто после ова. Ама може да продолжиш слободно уште да си довршиш за револтот. Ништо, ете така, Северина имаше дружба со нас, не ние со неа очигледно. Па така Така да. да, ајде Минки, Така слободно да. можеш сега да Е. се надоврзаш на темата Да. фотографи Северина. Така да. Сега само за Северина поче за редот ќе се надоврзам, па тоа не е нормално, на никој концерт не е нормално тоа да се деси. Секунда, овој викенд, минатиот што фактички сега што беше, бев на Жеко Самарџиќ. Редот Менки беше дупло подолг од на Северина. Не касневме ние, него касневше редот и бидејќи нели знаеме во Македонија како функционираат работите, сите преку ред и они го прават само уште подолг редот колоната, бидејќи они се одат и директно одат пред главна врата, пред влезот и фактички нашиот ред не движи. И ние кога стигнавме после 40 минути чекање, како сите нормални луѓе, еден ни се пикна, влезе пред нас и после не знам како се случи, не е битно, ние бевме пред него. И он ни се срта и ни рече, јас бев пред вас. Не беше дечко, затоа се искаравме и бев као, па не знам, јас ходев пред 40 минути, тука ти не беше, така да
не беше ти пред мене. Чисто ти го кажам ова, бидејќи мислевме дека на Северина ќе касневме, немаше да стигнеме и беше гужва неверојатна, а завчера, не можам да ти доловам каква гужва беше. Значи тоа може да заклучиме, само да заврши песна и заврши. Може да заклучиме од тоа дека балканските изведувачи се ужас. Джанам сме и на YouTube, смеам да речам се срање, невидено срање се, бидејќи за ниту еден странски бенд кој што дошол во Скопје, јас не сум чекал ред, се било по прописи. Дури и Брит Флойд што имае 1.000.000 фунти што имае сцена, а неко Северина што имае 15 фунти сцена. И тие немаше никакво каснење, сега нели она академско каснење, 15 минути да почне тие, нели? Малку се загреваја нешто пред тоа така. Ама ти да чекаш 40 минути за влез, ама добро, ти и сега само во Македонија го има, нели, бидејќи ние овде сакаме да поиме 10 минути покасно и сите кои ќе се насобериме, ако во 8 почви, ние во 9 ќе сме таму. Тоа е македонски. Ама не можам да разберам, извини што те прекинав. Не е проблем. Конкретно концертот беше во Борис Трајковски, бидејќи јас во Борис Трајковски одам од 2011, бидејќи сум хардкор фан на Металург, на Вивач, мање више битно, многу битно за мене. Сакав да кажам дека од тогаш одам и знам дека има таа сала 3 влеза. Тоа 3 влеза големи, врата имаш да поминеш преку неа, кроз неа. И од толку многу влезови само еден функционираше. Значи вие кога гледате и кога знаете дека очекувате голем број луѓе, значи тие врати треба да се отворени. И затоа после се ствара револт, нервоза, пикање. Јас бев прва, ти беше втора и така натаму некои работи кои се небитни. Ми не само тоа, имаме дури проблеми и забележав малци и ова обезбедувањето што пред вративе, малце намерно не ги пуштаат да влегуваат така луѓето кои што треба, туку знаеш полека, она двајца пушти па чекај подржи ги па. Не дека Да, и ги пробиваат. гледаат дека се пикаат и не им така, кажуваат, дечко извини ти беше последен, него он ќе мрчам, ајде влези си. Ајде, да, слободно, ајде. Не собувај си, ајде, влеви. Ама така е, мислам, стварно не е во ред, ама и на концертот на Жеко Самарџич, бидејќи траеше навистина долго, но беше стварно убаво, се си беше окей. Луѓе почна да си одат во 12:30, што не беше никакво, не беше фер према Жеко Самарџич пред пејачот. Бендот уште свиреше, луѓе немаше. И тоа е многу некултурно, бидејќи не е убаво. Стварно не беше убава слика за како македонци, како ете, што беше цела сала полна и наједнаш се испразни. Ама добро, сега. во Македонија сме. Ама види, тие си трнале она како ние по слави што правиме или по свадби. Први да си ојме, знаеш, да не фатиме гужвите после, затоа и тие така. Први да си излезат, Да. па... И затоа први се ојд да фатиме место, а после први си ојме за да избегнеме гужва, нели? Стално е така. Тоа е балканска шема, ето. Нема тука. Балканска шема. Само И кај добро, нас го тука има. имаше. Доро и мора да го пофалиме во наводници тие што не слушате, а озвучувањето што беше на Северина, бидејќи беше истото и на Жеко Самарџич. Така. А сега можам да кажам тоа, сум слушнал, ете, нели, знаеш, прев муабети со повеќе, имам повеќе познаници кои што беа горе на трибина, и тоа баш од десната страна, ете, најдов една другарка, и по некоја случајност горе се слушало многу побаво него долу. Да? Сега, колку е тоа вистина, не знам, ама ете што ми кажа, демек супер било се горе, така од десната страна, мислам, беа, не знам кој блок му иде тоа. Демек супер било таму, али долу беше оркестарот погласен него пеач. Ние бевме погласни од Северина. Да. А Само сега, добро, ние не се слушавме на ихо по 3 пати, него ние само си пеевме и си продолжувавме. тоа беше академско, беше тука академско каснење на глас, така треба да го викат тоа, не ехо. Да, Така да. да, точно. Добро си направи ќеф тие сега, парите си ги зедоја, Ние си направивме убава дружба, парите ни бидејќи ги не можеме да зедоја. кажеме дека на концертот беше супер, Да, парите ни ги зема. така. Тоа ето друг пат не одим. Кој ќе дојд во Охрид сега на ојме, за инат на ојме.
Не знаеш како на следниот концерт тогаш чим има пофалва за горе дека добро се слуша, ќе видиме како Не, е не. стварно, дали е вистина. Не, ај што ќе бит тога стара, ако ќе дојде сега што е стара, тоа што постаре ќе бит. Ами ично име за инат не име, знаеш криво да е бит. Точно. Дека Да. мене и И рече, тебе дека криво да е Изгубив бит. Ана и Менки. Токмуто, да е бит криво што нема да не бит. Ќе биде криво. така. И Песна затоа- да напише за нас. Под мака. Све више тугуем да напише. И нема да ја викнеме на подкаст, те баш планирав да ја викнеме на подкаст, да не гостува, ништо, сега не ја викаме. Да, си ја изгуби таа привилегија. Жал ми е, Северина. Патем за оние што не слушаат на Spotify, сето ова што беше кажано саркастично и со намена за хумор, така, и сатира да не речат дека се вистина. Дека ја одбегаваме ние, Северина. Не, ние И заедно. дадеме уште една шанса. Така, ние ќе си се дружиме, пак особено во Охрид ако дојде овде. Да, обавезно. Ќе ја гледаме од надвор во Охрид, овде е лесно барем. Да, скроз. А сега ете кај што речето, ќе натепаме ние време, кога не сме натепале ја и ти време. Имам уш нешто да кажам, ете сега. Ругаме ние овде, така од старт ни почна. По групи ругаме, по све ругаме, по граници ругаме, по буџет на Македонија, монетарен дефицит, ембарго на Русија, свето ќе го изругаме, али најбитното нешто е во истиот ден кога беше Северина во Скопје, се и потивко ќе го кажам то. Ансамбл Билјана, група од Охрид, многу позната, ја знаат сите овде во овој крај. И ти знаеш дека сум им бил на концерт, нели имав и слики, ги сликав. Можам да кажам дека вечерта имаа тие во Public Room, чи нам беше концерт. Во исто време со Северина, 9 часот или 21. Ја мислам дека таму ќе се поминавме едно 10 пати поуго. Ај што имаше таму пиење што сакаш да ти донесе таму, значи, ај што ќе се изнапиевме. Тука и ќе се поминавме убаво, ќе се изнапеевме, ќе се тие. Наша музика е наша музика, са немој тоа што не ги отпеа незините песни. Тие што ги отпеа, не знам што беа таму, ја не разбирам таму англиски нешто. Майкл Джексон овде станал пак. И нешто таму Ед Ширан што пееше тој гитаристата. Ја викам, Да. значи ова може да се заклучи од ова, поздрав за ансамбл Билјана, поздрав до сите членови, може да се заклучи дека тие се дефинитивно подобри од Северина и технички и како вокал накрај. И што следно знаеме каде додиме. Така, наредно, тоа во септември мислам ќе прават годишен, или во Public Room, или одим овде во Света Софија. Ај што преубо си поминав таму, ај што ми ги погодија песните, значи то. Ем ги сликав, пази, ја тоа што нели обожавам ја да сликам, ем сликав таму си бев, а не овде бев местен како сед. Партерот, кај беше партерот бе овде? Сега бе како сардини. Партерот уđум назад негде. И тоа што викаш за пијачките, дека ќе си пивневме како луѓе, скроз Нели? се согласувам и верувам дека ќе беа многу понормални цените, бидејќи сите знаеме на концертите дека флаша вода мала е 100 денари. Можам да замислам ако земеш да речеш, вечер сакам да пијам тука. Аха, ако пиеш тука и... Меки, парите за бензин ќе ти останеа кај Северина. Ако пиеш тука, не парите за бензин и платата ќе оставиш кај Северина ако пиеш. Значи, затоа може да заклучиме дека поубаво е да си почне ансамбл Билјана, ај што ќе си се напиеш, ај што ќе ти ги погодат песните, туку и најбитното накрај нема да си бе толку далеку во партер, ќе си пред нив, ќе ги видиш луѓето. Да, тоа е точно. А и можам да речам се, нели, поубаво е, барем озвучувањето ќе биде поубаво во секој случај. Подобар оркестар се кажеш. дефинитивно. Морам да кажам, бидејќи навистина ми е многу смешно. Е многу ми е интересна наша ова епизода, бидејќи скроз многу теми се сменија и поминавме скроз 100 теми во една епизода, ама скроз ништо не беше поврзано А по насловот фотографи. Насловот ќе биде, не биде, беше поврзано. Јас сум го сликал концертот на ансамбл Билјана, тоа беше. Добро, окей, Така, така. да, окей. Еве јас слика во лица. Така си сликала и ти и на кривината сликаше таму во Монте Карло, во Монако. Да. Така. И може да заклучиме дека и насловот на оваа епизода ќе биде така, ансамбл Билјана пред Северина. Значи еден Или да биде нешто микс
теми на Ана и Миксологија, може миксологија, може и така да биде. И еден накрај апел, ја можам да кажам дека треба да се слушаме и да почитуваме наши групи повеќе изведувачи, повеќе него е вака некој шалабајзери од странство. Па таа да беше добра, таму ќе слуша, не овде. Види, имаме добри пејачи, општо зборувам на Балканов, значи од Ексиу правам муавет. Меѓутоа, од Северина очекувавме многу повеќе, пред се за песни да што ги има и на крај пеа Someone You Loved, мислам, и од Ed Sheeran, немаше никаква поврзаност. Види ја и сега прв пат. Може македонската, извини што те прекинав, да, во право се согласувам, бидејќи ти се уште не ги имаш слушнато моите две песни од Цитла Бамбини. Првата е Джез во мојот лес, јас снимав во прво оделение и во четврто оделение, точно, Диме, влюбен е втората моја песна, така да пред да почнеш да коментираш, Менки, види ти слушни се што зборуваш дека моите две песни се уште ги немаш слушато. Да, Менки, треба да слушаш повеќе македонска музика. Фала ти многу. Види, ја убаво си кажав, апел еден да слушаме наша изворна музика и наши изведувачи сега, види, ја не сгрешив тука. Фала. Ми значи. Така. И пак викам ансамбл Билјана пред Северина. Значи, ете, после целото ругање, ете, едно нешто позитивно кажано во овие 24 минути, веќе да се 25. Солидно. Така. Се надевам дека уживавте во оваа наша микс, рандом, неочекувана, неиспланирана епизода. Лайк, шер, subscribe, Менки има нешто да докаже, па јас ќе докажам. Бај. Ете, штом сме веќе на таа тема, нели ние имаме музика, ете, моментално што тера овде од Три рогата бенд, ако не грешам, со гостин му е Дженан Лончаревич. Сега, дур сме ние кај ансамбл Билјана е така, а што викаат тие дали ќе ни дадат право, ево едно нивно јавно прашање до нив, дали ќе ни дадат право да искористиме нивна музика во позадина на нашиот подкаст, а особено да ја смениме дури и најавата, нели? Што ни е баш специфична со Не плачи. Че тешко. Кажете да и ќе бидете гости кај нас. Така, готово. Прилика која не се пропушта. Така, и ова ќе оди како рил ќе оди сега и ќе ги тагираме. Тако обавезно. И ќе ги тагираме таму. И ќе видиме, се надеваме на позитивен одговор, нели? Ако не, ќе си тераме со Не плачи. Да имаш нешто да тука. Точно. Веќе не знаат луѓето по тоа. Па види, тоа е многу, ете, така може најлесно да заклучиме дали некој не следат или некој не следат. Ако не сватат од каде е таа референца Не плачи на почеток, значи тие не го гледале нашиот подкаст. Да, скрос, ова беше добро, се согласувам. Дали имаш нешто да додадеш, Менки, пред чао? Па, немам што да додам, се беше кажано за ансамбл Билјан особено. Ни се допаѓаат многу вокалистите нивни, тоа Христијан Томевски на гитара таму, а и вокал, а и гостинката што ми беше на концертот, Максим Мара. Поздрав до нив, се надеваме дека ете ќе дадат дозвола да искористиме. Нели не сме профитна организација, то ништо. И ете, ќе ни бидат гости некој пат и тиша. И ние ќе му бидеме на концерт. Така. Тоа е тоа. И се допаѓа како размислуваш. Тоа е тоа. Фала многу на сите што бевте дел од нашата заедничка дружба и оваа недела. Се слушаме и се гледаме наредната. Имајте убава вечер. Чао. Чао. Biće teško